Кога бевме деца, имаше една многу незгодна ситуација. Имено јадеш, ама јадењето ич не ти е по кеф, па плукаш, се мрштиш, ескивираш, а возрастните заканувачки те предупредуваат. Ако не пробаш од манджава, кулето ќе ти падне. Ми вика. Кој ти викаше? Мајка ми, најчесто. И пробуваше? Па мора, да не ми падне. Ми викале. И викаа така? Па викале, да. И? И со сила мора, шо да правам. Па понекогаш. Ви викаа така? Да. Обично, кој ви викаше? Па тато. Колку години имавте тогаш, ви текнуа? Па не знам, помалку. По така 10, така нешто. Да, почесто така. Зашто не сакав манџи да јадам како помал. Обично, кој ви го кажуваше тоа? Тетките. Зашто ние како фамилиарно се собиравме секоја недела и тетките така викаа. Значи во недела вие имавте травма од евентуален пат. Да. Вас ви викаа така? Не, никад. Не? Никад. Што фамилија сте која не ви викале? Не. Никад. Или вие сте си јадале од се по нешто? Од се по нешто. Нема пребирање. Дали родителите или пак дедо баба ви викаа, ако не пробаш курето ќе ти падне? Да, и многу често ни вика, ако не изедете тање род, пример, ќе ви се деси цупата в гуш еднаш и буквално ми се деси, така на таму и така на. Вие им викавте така на вашите деца? Им викав, имав два сина, им викав, да. И како реагирате? Па, јаде, јаде. А на внуците им викате ли така? На внуците им викам, да, сега им викам. Да. И како реагираат? Па добро, што, јадат. Нашите деца кога беа мали, и ако не сакат нешто да јадат, шо им викавме? Чуте ги удиравме. Чуте? А не им викавте, бе, класни, иначе курето ќе ти падне? А не, не, не ги викавме, тоа е безобразно. Значи, директивно шамарче? Шамарче и готово. Не. Ке јаде и орок игра? Да, да, им викавме, точно. И? И ништо, бораја да јадам. А сега на внученцево му викате така? Е, му викаме, ама. И, јаде ли? Да, јаде, ама по паметни спаѓаат односове се, со тие одма вика, не, тоа грешка. Шо вика, нема ми падна? Нема да падна. Одма проверуваат на интернет. Тоа ти е приказната со кулето тулето. Некои ја сваќале сериозно, други левтерно. А какво ви беше чувството во тие мигови кои ќе ви кажат, мислам, страшна е таа реченица? Страшна е, да. Страшна е, страшна е. Сега се смеете, а тогаш? Тогаш сме плачали. Ти правиш ли тоа травма во тие моменти кои ќе ти кажат така пробај ако не пробаш? Не, али знам дека не е вистина. Се плашевте од тоа? Малц. Верувавте у тоа време дека тоа може да ви се случи? Па да, страф ми беше и јадев. А тоа со тулето што го вика, нели ви правеше некоја травма? Дека ќе паднет барем во скоро време. Нели мислите дека на тој начин им создаваме травма на децата? Јади, јади, иначе ќе ти падне оваквот. Па сега може би, може би, може би. Треба да се остави само со себе, ме разбирате, да кога му се јаде да јаде, кога не му се јаде. Но и во детската глава тоа како ќе се одслика се, ќе ти падне, опа. Да, да, да. Страшно. Е, така, да. Некои фазони се вечни, па така и овој со кулето тулето траел, трае и ќе трае. Блазе си им на девојчињата. Тие имаат една травма помалку во животот.